Почитувани граѓани, подносители на барања за легализација на бесправно изградени објекти. Ве известувам дека крајниот рок за предавање на елаборати за легализација на бесправно изградени објекти на тие што поднеле барање во 2011 година е 31 декември 2016 година. Што значи, тие барања што носат архивски број 22 и реден број друг, краен рок им е да поднесат елаборати до крајот на оваа година. Како што знаете, законот трпеше неколку измени и дополнувања, меѓу кои и една од последните измени што беше пролонгирање на рокот на поднесување на барања. Тоа беше до 31 март 2016 година и тие барања носат архивски број 23. Значи, сите подносители на барања за легализација на бесправно изградени објекти со број 23, краен рок за предавање на елаборати за легализација на таквите објекти е 31 декември 2017 година.